Во првата седмица од почетокот на второто полугодие од учебната година, градоначалникот Димитровски одржа состанок со раководителите на образовните институции од општината. Стана збор за тековни прашања од работењето на училиштата, детската градинка, инспекторатот и советниците за образование. Значи, го разгледавме почетокот на учебната година. Посебно интересно разгледавме состојбата со грипот, заболените од грип во училиштето и во детската градинка и по тоа прашање можам да кажам дека во општина Кочани, гледано од аспект на училиштето и детската градинка, задоволува, дека немаме некои поголеми случувања, дека немаме некои многу заболени и би сакал и понатаму и да продолжи, без обзир на лошите временски услови кои што ги имаме за овој период од годината. На состанокот стана збор и за други теми во доменот на наставните активности. За користењето на училишните спортски сали, за подготовките за екскурзии и сето она што е, како што реков, во надлежност на општината и на институциите формирани од неа. Точките на дневниот ред на состанокот беа исцрпени за околу половина час, а препораките и сугестиите од присутните беа едногласно усвоени.